Од вчера во нашите објекти е многу весело и радосно, бидејќи ја прославуваме Нова година и пречек на Дедо Мраз. Денеска е во нашиот објект Бубамара, а од утре ќе продолжи во сите објекти, секој ден за секој објект посебно. Дедо Мраз е голема инспирација за сите деца, затоа што со помош на него децата ги поттикнуваат позитивните чувства на радост и среќа, понатаму поттикнуваат чувство и задоволство за конзумирање на здрава храна, која редовно се носи во сите објекти секој ден. А исто така, децата се поттикнати и за вклопување во активности планирани со програмата од предучилишна возраст за деца, развојна програмата за деца од предучилишна возраст, од сите аспекти и развојни подрачја. Дедо Мраз за децата е голема мотивација, затоа овие денови тие научија многу песнички, изработија многу креативни изработки, учествуваа заедно со родителите во сите креативни работилници организирани во сите објекти, а воедно имавме и новогодишен концерт кој беше многу значаен за децата и тој е во соработка со Музичкото училиште Панче Пешев. За денешниот ден имаме планирани активности кои се однесуваат на следење на куклена представа за деца, организирана и реализирана со драмската секција на ниво на установата. А исто така, бидејќи ние сме мултиетничка градинка, значајно да се каже дека целта и содржината на активноста ќе оди на два јазика, што значи дека ќе може да ја следат и да ја разберат сите деца на ниво на градинката. Големо задоволство и возбуда претставува средбата и разговорот на децата со Дедо Мраз, така да тие сигурно ќе имаат позитивни пораки кои ќе му ги ветат за следната година на Дедо Мраз. Понатаму ќе имаме спомен слика со Дедо Мраз и поделба на новогодишни пакетчиња. Значајно е да истакнам и чест и задоволство ми е за сиве овие години што ние имаме соработка со Дневниот центар, со деца со посебни потреби, кои се неразделен дел од сите активности кои ги организираме на ниво на градинката, од ваков тип или пак други содржини на активности. И еве конкретно сега тие се пак со нас и уживаат во новогодишната свеченост.